11 ликовни уметници од Штип ги представија своите дела пред штипјани, во склоп на традиционалната изложба што секоја година ја подготвуваат за Митровден. Оваа година јас учествувам само со едно дело, именувано како крајовидение. Ако нешто значи зборот, тоа е тоа. А техниката, ете, фигуративно сликарство, во кое фигурата не мора веднага човек реално да ја препознае, треба, така како што велам, моите слики се читаат. Освен слики, на изложбата штипјани можеа да видат и скулптури. Нова 49-та годишна изложба со две дела, скулптури во материјал бронз. Мојот начин на изразување, мојот стил на изразување е еден апстрактен геометризам, кој што во едната форма е претставена фигурацијата, а во другата асоцијативната форма. Друштвото на ликовни уметници Штип зад себе има традиција од 49 години постоење. Досега низ друштвото поминале над 30-40 ликовни уметници од нашиот град, а со отварањето на Ликовната академија во нашиот град, веќе имаме подмладок, така да речам, и студенти кои ни се приклучуваат. За догодина, Друштвото на ликовни уметници од Штип подготвува голема прослава и издавање на монографија по повод 50 години од формирањето.